Како што знаете, вчера имаше пожар во преголем обем. Нашата единица со доброволните друштва бевме на терен цели 11 часа, макотрпно се боревме со пожарот и пожарот беше 100% локализиран. Денес? Денес се прибравме дома сите тие што бевме вчера изложени 11 часа на работа. Само што се прибрав дома, легнав да спијам, околу 1 часот ме почнаа да ми ѕвонат пријатели лични, што живеат над Ридарската чешма горе кај антените. По потекло јас сум од тоа маало и веднаш се упатев пеш, ја облеков униформата и се упатев кон локацијата. Колку време гасевте и како е? Кога стигнав на лице место, стигнав, првата локација каде стигнав е вилата на човекот кој е моментално повреден и на кој за среќа животот му е спасен. Човекот покушаваше да ја спаси викендицата, и при разговор со него и со господинот кој беше на лице место, ми беше потврдено дека од сабајлето, од 8 часот до 1 часот немала никаква чур, никаков пожар, значи никаква поврзано со вчерашниот пожар. Пожарот се проширил за неполни 5 минути. Силниот ветер го докарал до самата куќа на човекот. За жал, човекот покушал што може сам, но сакам да се заблагодарам на градоначалникот на општина Штип, на Стојанче Ангелов, за брзата реакција. Веднаш го контактирав и градоначалникот и Стојанче Ангелов, веднаш е пуштен ер трактор или хеликоптер, немав можност да видам, затоа што приоритет ми беше човекот да го донесеме во клиничка болница Штип. Спасен е човечки живот. Целосно ли изгоре куќата? Не можев да видам до крај, затоа што приоритет ми беше човекот да го земеме, да го донесеме до клиничка болница Штип, да му го спасиме животот. Спасен е човекот, не е во живото загрожувачка состојба и најодговорно тврдам и јас и луѓето што биле таму на лице место дека пожарот денес е подметнат на 1 километар под вилата на самиот човек на кого првата куќа е зафатена. Со какви повреди е? Изгореници на нозите, вдишување на чад, повеќе има и на раци, нозе, но не е во животно загрожувачка состојба. Морам да потенцирам дека институциите, како ретко до сега, брзо интервенираа, професионално и чест ми е и гордост ми е што спасивме денес човечки живот. Тоа е најбитно. Куќа се гради, но човечкиот живот никој пат нема да се гради. Фала се. Фала.